Училиштата во руралните средини оние со мал број на ученици да се пренаменат со цел просториите соодветно да се искористат. Од ова корист ќе има и државата и општините, посочи денеска министерката за образование и наука Весна Јаневска. Дополнително со носење на учениците во централните училишта ќе се добие по соодветно образование, социјализација и можности децата да ги покажат своите вештини и способности. Оптимизацијата на училишната мрежа со новата формула за финансирање на општините е сериозно поврзана и со едносменската настава. Според анализите на УНИЦЕФ, доаѓаме до многу интересен факт кој вели дека од вкупниот број на ученици 88% учат во 353 централни училишта, а само 12% од вкупниот број на ученици учат дури во 518 подрачни училишта. Тоа значи дека дел од нашите ученици се изолирани во сопствените средини, каде што немаат можност за добивање на квалитетно образование, социјализација и подобрување на своите знаења, вештини и се вкупни квалитети на живот и на образование. Од тука сметаме дека ова многу значаен процес и како влада ќе се обидеме со помош на нашите странски партнери што е можно повеќе да го забрзаме и во што е можно најкраток рок да го спроведеме. Штип е една од 23 општини во државата во кој ќе се работи на овој проект за оптимизација на мрежата на основните училишта. Градоначалникот Иван Јорданов посочи дека во Штип веќе има позитивни примери, односно основното училиште во Новосело е преадаптирано во простории за целодневен престој. Еден позитивен пример, а таков пример е основното училиште во Новосело, просториите каде што се одвиваше образовен процес практично, заради намалениот број на интерес и број на ученици, се преадаптираше во простории за целодневен престој на дечињата од основното училиште Ванчо Праке, со што се практично направи една оптимизација на ресурсите со кои што располагаме на инфраструктурата во насока на одвивање на образовниот процес. Верувам дека и во следниот период ќе имаме вакви примери каде што ќе ја ставиме на располагање целокупната инфраструктура со која што располагаме во насока на оптимизирање на мрежата на основните училишта. Со ова придобивки ќе имаат и учениците, односно сите ќе добиваат еднаква и подобра настава. Ние, како што напоменаа претходно и министерката и градоначалникот, сакаме да им овозможиме најдобар можен квалитет на образование на децата и знаеме дека во некои училишта има премалку деца, а во други пак има премногу деца. Сакаме тоа да се регулира на правилен начин и да овозможиме една поволна средина за учење за сите деца подеднакво. Без оптимизација за да се спроведе едносменската настава потребно е да се доизградат 667 нови училници и 167 нови санитарни чворови. Ако се направи оптимизација, ќе треба да се изградат 284 нови училници и 71 санитарен јазол, покажуваат анализите на Министерството за образование и наука.